Денеска се работеше на улицата Димче Лахчански во Нова Битола. Општина Битола со овај зафат ги продолжува своите активности од изминатите неколку градежни сезони. Должина од над 300 метри, која што ќе биде асфалтирана и ќе се поврзи со другиот дел на веќе завршените улици и се разбира поврзување со Јадранска и на пешачка патека која што во моментов ја работиме. Штом се усогласат активностите, значи градежните активности со гранит, сето ова ќе се асфалтира. Се разбира секоја сезона ќе имаме по некој зафат овде во Нова Битола, така што мислам дека до крајот на мандатот сите овие улици кои што на некој начин чекаат интервенција ќе бидат завршени. Сето ова ќе се реализира многу брзо, додава Талески. Ова е пешачката патека, да, а до овај дел ќе асфалтираме улицата. Значи тоа ќе биде, овде нема потреба од интервенција на водоводна мрежа, канализација, едноставно тоа ќе оди многу брзо, ќе се тргне горниот слој на асфалтот и ќе се преасфалтира и ќе се поврзи со другиот дел кој што води право до клиничката болница. За жителите е добро што се работи во овој дел од Битола, но и со низа нови предлози до градоначалникот. Па види, не сам за мене, него за сите жители во овој дел на градот, е добро што вака се гради. И улиците, може би во најскоро време би требало да се изгради и тој кружен ток тука, затоа што сообраќајот е сварно зголемен, па имаме и случаи на жртви на од возилата. Добро, ова е нов дел на градот и треба повеќе ангажирање, се уште не недостасуваат паркинзи, веќе населбата почнува да застарува, повеќе имаме стари луѓе и така, значи, нема кај да го губат, значи, дневниот, слободното време през денот, нема, например, и кај да одморат, да се подружат едни со други. Па треба и на тоа да се обрне внимание. Потребно е тука да се изградише некоја градинка за помладите. Улицата Димче Лахчански е дел од 25-те улици кои локалната самоуправа во оваа градежна сезона планира инфраструктурно да ги реши.